Учениците од Средното стручно училиште „Димитрија Чуповски“ во пресрет на празниците организираа новогодишен хепенинг. Во рамки на истиот, покрај предвидената културно-уметничка програма, се одржа и забавен квиз натпревар, а учениците на штандови изложија и производи кои во изминатиот период ги подготвија со помош на наставниците и родителите. На овој начин, велат од училиштето, се зајакнува соработката со родителите. Со оваа манифестација всушност ние ја изведуваме активност која што ни е и од самото и од Министерството за образование и наука, нели, заедничка грижа за учениците помеѓу родителите и наставниците, односно активности кои што треба да ги изведуваат и родителите и наставниците со заедничка соработка. На денешниот новогодишен хепенинг присуствуваа и учениците од деветто одделение од сите основни училишта. Директорот на Средното хемиско вели дека целта на новогодишниот хепенинг, меѓу другото, е да се претстават и можностите кои училиштето ги нуди пред идните средношколци. Покрај изведувањето на сите овие активности, нели, во однос на новогодишниот хепенинг, всушност ова е една од активностите за промоција на училиштето, затоа и заради таа цел токму беа поканети учениците од девето одделение од основните училишта, но морам да признаам само, морам да потенцирам исто така и дека покрај сите оние активности кои што се изведуваат, вклучена е компонентата за меѓуетничка интеграција во образованието. Значи, учениците кои што учествуваат во хепенингот се од мешан етнички состав. Од „Димитрија Чуповски“ велат дека допрва ќе се одлучува каде ќе бидат донирани средствата кои ќе се соберат од продажбата на производите што беа понудени на денешниот новогодишен хепенинг.